Денот со професорката од Филолошкиот факултет Блаже Коневски, Весна Мојсова-Чепишевска. Добро вечер. Добро вечер. Професорке, би го почнал разговорот таму каде што застанав минатиот пат по една пионерска конференција, би ја нарекол, во Солун, посветена на македонскиот јазик, во организација на грчките професори од Универзитетот Македонија во Солун, на која се говореше за македонскиот јазик, за македонските автори. Тоа што е ново, веднаш после вашето гостување излезе и на еден грчки сајт една информација целосно посветена на се што се зборуваше за македонскиот јазик. Какви се реакциите? Имате нови моменти? Па прво беше навистина храбро тоа што се направи, затоа што ние, како што кажав и минатиот пат, зборувавме многу отворено за македонскиот јазик, за македонската култура, за тоа дека македонскиот јазик не е од 80-тите, не е само 80 години, туку дека си постои и така натаму. И мора да кажам дека имаше реакција, ама не така жестоко како што очекував. Значи, очигледно дека може би таму се случуваат и некои промени, секогаш има екстремисти и луѓе кои што имаат поинакви мислења, ма впрочем, тоа е, ние сме во време на демократија, секој е различно мислење, А треба се почитува. позитивни реакции како ова на сајтот? Па и позитивни, ама некогаш има и негативни. Меѓутоа, мене она што ме радува, дека сепак се движиме кон позитивно, затоа што сега скоро, пред 4 месеци, пред еден месец, значи непосредно 4 месеци по таа средба во Солун, ние имавме овдека средба, значи професори од таму, од тој Универзитет Македонија, во Солун, дојдоа на конференција и ние одржавме таа конференција. Таа беше на 11 и 12 април, значи една екипа која што исто така како таму зборуваше на македонски, на грчки. Тие зборуваа на грчки, нивните текстови беа преведени на македонски, ние зборувавме на македонски, нашите текстови на грчки, но мислам дека одиме во еден чекор понатаму затоа што сакаме да извадиме изборник. Знаете како книгата е сведок. Од ова сведок. што го слушам, мразот со Грција би рекол дека е скршен на 80 годишнината од кодификацијата на македонскиот јазик. Се уште имаме бугарски историчари, политичари, па и дел од вашата филолози, кои тврдат тој настанал пред 80 години со партиска наредба. Дали тој наратив уште проверува кај вашите бугарски колеги со оглед дека политичарите си кажаа со унилатерална нота во Брисел, не го признаваат македонскиот јазик и тоа? Тоа не може така лесно да се искорени. Мислам затоа што сепак тоа е една нарација која што трае малку подолго него до 80 години или дека сега е активна. Чекаме и таму некој да го скрши мразот. Да се надеваме. Мислам дека најголем проблем е сега ова околу прашањето дали да се внесат или како да се внесат, нели, бугарите во уставот, нели, тоа е најголемото сопнување. Меѓутоа мислам дека она што уште повеќе малку ги, ајде да не употребам сега некој јак збор, разгневува, ама во принцип е и така, ги разгневува другата страна, значи бугарската наука, политика и така натаму, затоа што мора да признаете дека ние во овој 21 век покажавме зрелост по однос на одбележување на големи значајни настани од македонскиот јазик, македонската литература и култура. И тоа со факти. Значи не е само ова 80 години кодификација на македонскиот јазик. Ние направивме 100 години од раѓањето на Коневски. Замислете, оваа година, покрај тоа што е 80 години од кодификација на македонскиот јазик, од таа македонска азбука, ние прославуваме и 80 години од првиот буквар за македончињата, од тога што почнале да учат на тој буквар. Прославуваме 80 години од првиот правопис. А секако не смееме да заборавиме дека оваа година се случуваат и 150 години од тријазичникот на Пулевски. Зошто го кажувам ова? Пулевски им е камен на сопнување на бугарите. Затоа што мора да кажеме дека нема поголем македонист од Пулевски во 19-тиот век. Кај него нема никаква задршка по однос дека македонскиот јазик е посебен јазик, доволно различен и доволно далечен и од српскиот и од бугарскиот. Да, веројатно би сакале тие да го сменат времето на Пулевски, но не може, но како да подигнеме јазичната свест со што би пркоселе на сите обиди, нели, за негирање на јазикот. Неретко ми се чини дека самите ние недоволно си го знаеме јазикот.
Па за тоа сте во право, а тоа доаѓа затоа што прво ни самите ние доволно немаме свесност или немаме чувство дека како да го негуваме тој јазик. Зашто прашањето е колку на вистина си го сакаме јазикот, ме разбирате? Так. Затоа што јас кога нешто сакам, тогаш немам проблем во тоа што го сакам да го развивам. Ја развивам љубовта кон предмет, кон човек, но и кон јазикот. Најголемиот проблем мислам дека доаѓа и од нас самите. Ние сметаме, најголем дел сметаме дека може би не е толку битно, се разбираме и на англиски, и на јазик, и на со недоволно познавање на македонскиот јазик, бидејќи мораме да бидеме искрени, не сите го познаваме стандардниот македонски јазик или она високо ниво на добро говорење, изразување на македонски јазик. Така што тука треба да се смени свеста малку. Затоа што јас мислам дека кај голем број од родители стои се уште на мислење, ајде учи англиски. Тоа е перспективата. Не случајно го постави прашањето испровоцирано од една анкета, истражување, каде што децата во основно училиште се почесто комуницираат на англиски јазик, наместо на мајчин македонски, почнувајќи од поздравите и со кратки одговори hi, good, okay и слично. Понатаму информатичката комуникација при игрите, интернет игрите се одвива на англиски јазик целосно, па дури прекикуваат и обична комуникација да е на англиски, вела. Кога ги прашуваат зошто, вела, така ми е полесно. Така им е полесно, бидејќи тие се најмногу или најголем дел од денот на мобилниот. Мобилниот нив им зборува на англиски. Мислам, тоа што е во мобилниот, не самиот мобилен. Затоа велам дека тука треба малку свеста да се подигне кај самите родители. Наставникот само со тие сати, 2, 3, 5, колку што ги има во училиштето, или колку има часови во македонски јазик, не може да го постигне тоа, ако дома, кога ќе дојде тоа дете е постојано на англиски, дури ни вака, како што велите вие, ни вака не разговара на македонски. Може би понекогаш може да се свати таа употреба на овие изрази како еден вид на престиж. Нели, за да бидете да употребам сега јасен израз, да бидете со вашите врсници. Но проблемот се случува кога ќе сакате да го преведете тоа на мајчин јазик, па не знаете. Не знам, дури јас себе си мислам да бидам јас во филм, дека сум рамноправна или еднакво добра со сите останати. Добре, тогаш по старите родителите, тогаш би требало да ги промениме со Законот за употреба на македонскиот јазик. Како го оценувате неговото ако функционира? Па Законот за употреба на македонскиот јазик е навистина добро што се случи. Нели, тоа го кажав ми минатиот пат кога бев гостинка на вашиот дневник. Меѓутоа, јас лично не можам да видам каде се употребува во вистинска смисла на зборот, затоа што многу е добро, например, во наредниот период да ни се појават и такви вести. Еве конкретен пример како се употребува македонскиот јазик. Еве пример, телевизија Сител вака го излекторира текстот за тоа и тоа, за документарната емисија и така натаму. Или еве како некој не направи, не постапи правилно заради тоа и тоа, ова треба да биде санкционирано. Мислам дека такви вести нема. Може би вие како новинари... Може би долго би траело. Ама и како новинари мора да бидете малку по-на терен, во стилот, нели, на некој начин малку повеќе да влеземе во вистинската употреба на да откриеме до каде е таа вистинска употреба на Законот за македонски јазик. Добре, тој што треба да се грижи е инспекторатот, нели сега. Со новите измени, повторно на Законот за употреба на македонскиот јазик, најпрвен тој никако да профункционира инспекторатот, а со новите измени повторно не е самостоен орган, туку е ставен во рамките на Министерството за култура и за туризам. Дали со таква измена тој би бил поефикасен со оглед на човечките ресурси, нели, што ги има во Министерството, или пак имаме понеефикасен инспекторат, бидејќи нема да биде самостоен? Тука морам да кажам дека ми се подвоени мислењето, зашто не знам како би функционирал. Впрочем, еве и Советот за македонски јазик како едно советодавно тело функционира како дел од Министерството за култура и за туризам. Може би таков инспекторат на почеток би било добро да функционира при тоа министерство, заради тоа што може би ќе најде
поедноставно, побрзо да ги оствари своите цели, да ги спроведе своите идеи. И во тој контекст, може би, навистина треба да се направи една дебата и со директорката на тој инспекторат, да видиме како таа размислува, што се тие новини кои што таа би можела да ги воведе, или како понатаму, например, тој инспекторат ќе се насочи кон единиците, каде што тоа треба да се провери, на кој ниво е употребата на македонскиот јазик. Па дури дали македонскиот јазик доволно точно, правилно се употребува во основните, во средните училишта, во медиумите, во телевизиите, тие најсфрлените прво да ги видиме, но рековме дека секако мораме да водиме сметка и во сите работни организации. Сега, согласно сите измени, тој инспекторат би имал многу работа. Вие доаѓате од филолошкиот факултет, каде се образуваат лектори. Прво, имаме ли доволно лектори за да ги пополнат сите институции што се предвидени со законот, па потоа и некој да ги проверува. Така е, затоа што ова е добро прашање, бидејќи можеме да се препостави дека... Да се дополнам само, што се ќе треба да се лекторира во тие институции, списи, документи, одлуки, објавување на веб страници, официјална комуникација, што се? Значи, ќе има многу за лекторирање, меѓутоа, ова прво да се вратам прво на ова прашање. Филолошкиот факултет создава кадар кој што го обучува идниот лектор, ама тоа не дава лиценца за лектор, или уверение порано се викаше. Тоа уверение или таа лиценца сепак го издава Министерството за култура. Значи, сакам да кажам дека откако ќе заврши некој македонист како на филолошки факултет, тој потоа мора да полага испит за лектор. Сега, прашањето ви е на место дали имаме доволно лектори, бидејќи во последните години е намален интересот за изучување на македонскиот јазик. И секако луѓе кои што ако знаат дека нема доволно работа, не одат нема да изберат професија кој што нема да им даде, нели, услови за живот, односно да развиваат својата професија и да екзистираат од таа своја професија. Така што прашањето е сосема на место, но сметам дека ако се работи сериозно, дека имаме доволно сега лектори кои што се слободни стрелци, но не се вработени. Но мислите дека за, не ја знам бројката, над 100.000 јавна администрација, дека би можеле тие лектори да ја пополнат незината работа во однос на употребата на македонскиот јазик? Јас тука не можам тоа да предпоставам дали можат, меѓутоа сигурно тоа нема да биде вработување наеднаш, тоа сукцесивно ќе биде. Ќе се види прво кои се првите што треба да се пополнат, најбитните со лектори, а во меѓувреме секако ако се случува такво едно проширување на оваа професија, ако таа професија стане битна, тогаш секако дека ќе се зголеми интересот за полагање за лиценца за лектори. Има многу професори што се наставници, што се професори, наставници по македонски јазик, ама не се лектори. Можеби тогаш ќе ги поттикне, нели, да полагаат, да ја добијат оваа лиценца и да станат препознатливи како лектори, нели, може да биде хонорарно, може да биде на некој друг начин, не мора да биде секогаш во работен однос. Но мислам дека можеме да работиме на тоа. Само треба и за тоа стратегија како за се. Добро, останува, каде и да е, законот, последната верзија веројатно ќе биде изгласан, инспекторат ќе има како ви да е, останува на вас и вашите идни студенти и лектори да обучите што повеќе луѓе за да си го вратиме јазикот таму каде што припаѓа кај народот. Стандардниот и литературниот македонски јазик. Така е. И во тој поглед мислам дека на тој начин и ќе ги привлечеме со ова и дури со ова гостување вакво едно, може да се привлечат новите идните студенти за упис летоска, нели, по нивото дипломирање, односно по нивото матурирање, наредната инстанца да биде да дипломираат на филолошкиот факултет како идни македонисти и лектори по македонски јазик. Добро, до следната прилика ви благодарам што бевте гостин во